Здраво, ова е 384-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Caught Stealing од Дарен Аронофски, во кој станува збор за поранешен бейсбол играч Хенк Томпсон, глумен од Остин Батлер, кој неочекувано се наоѓа вмешан во опасна борба за опстанок среде криминалното подземје на Њујорк во 90-тите години на минатиот век, принуден да се наоѓа во предавничкиот подземен свет, во кој гангстери си го бараат украденото богатство од неговиот сосед, панкерот Рос, а Хенк им го попречува нивниот пат и при тоа го загрозува својот и животот на блиските. Се разбира дека кога ќе дојде на дневен ред филм на Аронофски, во Видеологија представува особен чин, затоа што тоа е автор кој на секој можен начин оставил длабока трага во светската филмска историја, особено кон крајот на 90-тите и во текот на 2000-тите години, а неговите последни филмови Mother и The Whale имаа засебни епизоди од емисијата и со новиот филм си обезбеди место во неа. Caught Stealing ќе се вброи во низата на филмови урагани, односно дела со драматуршка поставеност во која протагонистот е вовлечен во околности кои за секојаш го променуваат неговиот живот, заглавен во туѓа причинско-последична врска на која станува колатерална штета, затоа што се наоѓа на погрешно место во погрешно време. Сукцесивните механизми веќе се ставени во погон, реваншизмот веќе има замав и не може да се отклони од наездата на ударите кои, иако не се наменети за него, тој ќе биде преносител на пораката дека со гангстерските нерани мајковци не може да се игра играчки. За ликот на Батлер постепено дознаваме зошто не милува да вози, склон е на бесцелен алкохолизам, како ја има упропастена неговата бейсбол кариера, прогонет од кошмари, ги загрозува животите на сите што му се блиски и се обидува да склучи договор со багрите криминалци, но некако тешко се додржува до дадениот збор. Впрочем, да би биле честни луѓе во прашање, немаше да бидат криминалци. Со оглед на тоа што Хенк не дозволува секој да му ја наруши комфорт зоната, Аронофски се обидува на најдобар можен начин да ни обезбеди кратенка, теснец преку кој ќе може да се доближиме до неговата интима, до сепството, под мачо челуста. Секако дека типизирани архетипи се опрашање кога ќе се инволвираат љубовната врска, осудена на пропаст, детективката со валкани раце, несмасните криминалци, сите се присутни во делото, што значи ама баш ништо ново нема да погледнете од овие испробани клишеа кои работат, само што засилени се со доза на хумореска, која е специфична за окото на Аронофски. Така што има доста елементи на фарса, низ кои се гмечи крими жанрот, има нагазување, но кога треба некој да се убие, нема шега со смртта. Таа е гнасна, ладна и грозоморна. Се посегнува по илузорното прибежиште на среќниот крај, вметната рај кој од сновидение станува стварност. Да не заборавиме дека историски филм е во прашање, ситуиран во 90-тите години, кој дури има и еден колоритен флешбек од минатото, начнато од Scorpions во славните бейсбол денови на Хенк. Се извинувам за моето незнаење за ривалитетот меѓу Giants или Mets или кои да се останатите тимови од MLB, фактографијата која секако дека ќе работи за американскиот гледач, исто како што еден американец не би го интересирал надпревар помеѓу Вардар и Пелистер или Звезда и Партизан. А додека сме кај звезди, звездата на филмот секако дека е Остин Батлер, кој буквално го носи на својот грб овој филм и ги прима сите удари при тоа, додека пак другата звезда се разбира дека е наследената мачка од соседот. Со Зои Кравиц се запознаваме на најдобар можен начин. Добре дојде кое воопшто не би ми пречело да го погледнам од сите актерки на филм. Со Реджина Кинг набрзо сваќаме дека нема лабаво, а комичните агенси се присутни помеѓу мафијашите, особено кај маскираните Лив Шрајбер и Винсент Донофрио, руските евреи кои не возат на сабат, ама затоа проблем како да му побегнале на Гај Ричи од некој од неговите филмови. Иако ликот на Батлер не беше поштеден од повреди и неколку пати избегна средба со смртта, се вброи на кратката листа на проблематични херои кои живи го погледнале крајот на нивниот филм. И да не го заборавиме соседот Рас, глумен од Мет Смит со панкерската четка, каталистот кој го вовлекува во сите можни незгоди самиот Хенк. Признавам дека сум поголем миленик на
филмовите на Аронофски на кои тој е комплетен автор, односно и сценарист, затоа што тогаш мислам дека е најдиректен и најнепосреден изливот на содржајност од неговата имагинација на филмското платно, каде се воочува неговиот искрен авторски подпис, кој е можеби по-дистанциран и зацкриен кога се опрашање филмовите на чии што не е подписник на нивните сценарија, како во овој случај, но воопшто не може да се занемари квалитативот на туѓиот збор кој го визуализира, како во случајот што беше со Black Swan или The Wrestler. Овој филм се базира на книгата на Чарли Хјустон. Аронофски сними негов Скорсезов After Hours, зачина со Cape Fear и Казино, поблизок до уличните хаварии на болничарите од Asphalt City, иако има дел од тензијата на Uncut Gems или пак несмасните Ричиеви криминалци од Lock, Stock and Two Smoking Barrels и Snatch. Но не очекувајте Џон Виковски тепачки, меѓутоа затоа има добри каскадерски брканици со автомобили во камера. Музиката на композиторот на Foxcatcher и The Whale, Роб Симонсен, може да ја слушнете во овој филм како ја подгрева постоечката тензична атмосфера и се придружува до фуриозното темпо, засилена со помош на постпанк ревайвал бендот Idols, со електронските и гитарските секвенции кои даваат дополнителна органска живост на разбрануваното действие, пратејќи ги во чекор ескападите на Хенк, па дури тие посветија на психоделична биг бит композиција на култната видеотека која е овековечена во филмот Kim's Video. За кинематограферот Метју Ливадик, мислам дека во неколкуте наредни епизоди на видеологија ќе ви говорам повторно, а тука беше задолжен да не се одвои од Батлер и да ги улови сите негови ескапади во кадар со пропратно доли со кое решаваше двоплан или пак да ги улови во крупен план на лицето лузните и раните на Батлер, снимајќи на рака, дисторзирајќи го кадарот и наоѓајќи убавина во валканоста на филмската реалност. Постојаниот монтажер со кој соработува Дерен, односно Ендрю Вајсблум, свесен е дека штом падне првиот удар ќе мора да се одржува фуриозното темпо до крајот на филмот, со нанис од брзи и кратки кадри, водени од адреналинските изведби, за да му дозволи на гледачот да биде затекнат од драматуршкото торнадо во кое се вовлечени ликовите, во што успева, без разлика на тоналните скокови помеѓу различните тенденции кои преовладуваат во делото. Може би ваков спектакл не би очекувале, ниту би побарале од режисерот Аронофски, но ќе го добиеме од него и без разлика на изветреаните крими-трилер нормативи, непореклив факт е дека гледаме филм на терен. Верувам дека тврдокорните љубители кои сакаат да гледаат од него исклучиво авторски експериментални филмови, ќе го отпишат од службен весник овој забавен филм, кој не е наменет за фестивалската, туку за репертуарската публика. Секако дека јас би сакал да го реобмисли крими-трилер жанрот Аронофски со овој филм, исто како што посакував тоа да го направи и Финчер со неговиот нов филм, наместо да се движи во удобно спакуваните типизирани ликови и действија, кои дури не ги ни первертираат нашите очекувања за нив налик сличните филмови на стриминг сервисите кои ги добиваме секоја недела, иако се впечатливо изградени ликовите, но мислам дека ако ја удри Аронофски главата посилно во зидот, може да смисли поуникатен пристап на конвенционалните ликови, иако Њујорк од 90-тите смрди во секој можен кадар. Некои од ликовите се ликвидирани здраво за готово и нема драстични реперкусии во текот на действието, колку што би предизвикал, например, еден губиток, барем кај преживеаните, но животот на Хенки не му е многу мил, од друга страна. Филмот не играше на филмските фестивали, туку директно беше прикажан на 3.500 киносали широм САД, каде беше еден месец на репертуарите и заработи $31 милион во светски рамки. Немам податоци за буџетот, но ќе да изгледа за поскап филм, штом се инволвирани Коламбија на Сони. Акционен криминалистички филм за соседот кој ќе се најде на погрешно место во погрешно време и стане колатерална штета на мафијашките кружоци кои се дојдени по тоа што не е нивно и нема да си одат додека не заврши во нивните раце или не умре секој што го има во посед богатството. Филм во кој насилството станува јазик на комуникација. Ако морам да го еволуирам, тогаш Caught Stealing од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 384-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и по останатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!